Директорите, клиентите и вработените на Боинг се собраа во фабриката на компанијата Еверет во Вашингтон за да се збогуваат со Боинг 747, така наречената кралица на небото, додека компанијата го доставуваше својот последен джамбо джет на американскиот воздушен карго оператор Atlas Air. Додека вртиме нова страница денес, не ја затвараме оваа книга. Тоа е само едно поглавје. Ке имаме уште едно поглавје од 747. Овој авион ќе биде поддржан и во наредните децении. Дори и кога ја разбирате науката на летот, нема ништо слично како тоа да гледате 747 како лета, за да ве потсети дека тука има и магија. За персоналот на компанијата збогувањето беше тажно. Омар работеше на последните авиони 747. Емотивно се чувствувам лошо поради тоа, затоа што тој е совршен авион. Одличен авион. Ми се допаѓа, значи во исто време тоа е одлука на компанијата, така што ние мора да ја следиме. Уште на неговиот почеток во 1969 година тоа беше првиот авион со широко тело и двојно поголем од неговите претходници кој помогна да се започне ера на масовни патувања. Јуџен Везети, доцент на музеот за авиони во Сиетл, бил пилот на 747. Pan Am дојде во Боинг. Сакаат да имаат поголем авион за да ги намалат трошоците, па Боинг само одлучи да го изгради 747 авион со капацитет од дополнителни 360 седишта. Те исто така мислеа дека тоа ќе го намали метежот на аеродромот затоа што можеш да преместиш толку голем број патници во еден авион. Во следните 55 години Боинг продолжи да го произведува 747 кој во текот на децениите извршуваше специјални задачи, како што се носење американски претседатели, учествува во филмовите на Джеймс Бонд, како и транспорт на специјален товар, вклучувајќи китови, ајкули и друго. Служеше како платформа на командантното место на воздухопловните сили на САД, а благодарение на големината и неговите ниски крила, дури се користеше и за транспорт на вселенските шатлови на НАСА, додека за секојдневните патници тоа ги направи летовите на долги релации да се попристапни и поудобни. Во моментов седам на горната палуба на серискиот авион со број 1, првиот 747 што полета на 9 февруари 1969. Ова беше олицетворение на луксузното патување назад во 70-тите. Ова беше излезот за итни случаи на горната палуба. Везети вели дека дизајнот на 747 е неспоредлив. Капацитетот од 4 мотори е дури и преголем. Може да изгуби 1, 2, дури и 3 мотори, но тој ќе може да лета и со еден мотор. 747 се уште е во употреба, но повеќето превезуваат товар. Директорите на Боинг велат дека овој авион продолжува да инспирира иновации и ден денес.